1:10 сабајле, а јас уште у кревет и знаете што ми текна? Ми текна, иако сите мои спијат, ми текна да видео, можам да го објаснам текстот на жолта коламба, да. Значи, ете ми ги шелиците таму. А да запалам светло, пошто у темница не ме гледате ништо. Шо имаш, бе? 1:10 сабајле. Сите спијат. Може да и потврдам дека спијат, чим врата. Дека спијат. Моите легнале да спијат, а јас, леле, ај, ќе се издржи некако до 6 сат сабајле. Иако е 1:10 сабајле, има некои лудаци што, ај, доста ломотам. Леле. Ајде да го ставам телефонот на дрипот. Се така. 1:10 сабајле, моите спијат, а мама треба да стане за 4,5 сати. Баки-ко. Маја е на работа од 10, само јас сум слободен. А чим сум слободен, леле, косата урнебес. Малце поназад. Е така. Здраво, јас сум едноставното момче и денес ќе го објасниме текстот за жолта коламба. Леле, жешко, не се понизува, нема везе. Тука ми е запишан. Жолта коламба. Е, сега ќе ви кажам зошто жолта коламба, пошто имаше жолт дуксер и имаше, како се вика, жолта капа, и затоа јас ја нареков жолта коламба. Жолта коламба мириса на манго. Дека ме потсеќа на манго со нејзината појава и со нејзиниот парфем. Жолта коламба мириса на манго. Јас сум кретен, по неа сум бесен. Не требаше да треснам. Јас кретен, по неа бесен. Пошто јас сум кретен и бесен сум по нејзе. Да. Ја, жолта коламба мириса на манго, јас сум кретен, по неа сум бесен. И есента дојде и ти ми пројде. Значи, како што помина есента, пројде и таа. Идемо дале. Есента пројде и таа. Океј. Есента пројде и ти си пројде. Значи, есента како што пројде, пројде и неа. Се пазите. Те слушам, бебе, скупа, црна, иста како БМВ. Да го разјасниме овој дел. Те чекам, бебе, пошто слатка е како бебенце. Скупа, пошто треба многу да се потрудиш за да ја имаш. Те чекам, скупа, иста, црна како БМВ, да, црна како БМВ, пошто има црн тен, така логички. А БМВ-то, БМВ рандом се фрди, да не биде за џабе песната. Жолта коламба мирис на манго, јас сум кретен, по неа сум бесен. Есента дојде и таа ми пројде, те чекам, бебе, скупа, црна, иста како БМВ, целата усни у рекет. Е, пазете го сега овој дел. Зошто викам усни како рекет, пошто тие усни, ау, колку се убави, ау, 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 ау. Не сакам да навлагам, ама само знам дека гори. И тие усни за рекет. И тие усни за рекет, и цел град бесен по тебе. Значи, цел град бесен по нејзе, пошто, зошто е бесен по нејзе? Пошто е многу јака и пали у секунда. Жолта коламба мирис на манго, јас сум кретен, по неа сум бесен, есента дојде и таа ми пројде. Те чекам, бебе, скупа, црна, иста како БМВ, целата усни у рекет. А јас вечерва весел како кретен, повраќа ми носиш леген. Доволно ви е јасно. Повака им носиш леген. Добро. Добро. Океј. Генерално, текстот што сум го напишал више си траи. Значи, пазете ја песнава. Жолта ко Ламбо, мириса на манго, јас сум кретен, по неа сум бесен. Есента дојде и таа ми пројде, те чекам, бебе, скупа, црна. Иста како БМВ, целата, усни му рекет. А јас вечерва весела како кретен, поваќам и ми носиш леген. Скр. Значи, јас, тоа, сега ќе ви кажам што е жолта Ламбо. Девојчето е жолта Ламбо. Да, пошто јас сум си имам заљубено поодамно у едно девојче и ја нареков жолта ко Ламбо. И после жолта ко Ламбо, мислам дека тетратката ми е у ранецот, ај, кој ќе го бара се ранецот. Го има напишано вториот дел од песната, дека овој жолта ко Ламбо, мириса на манго, јас сум кретен, по неа сум бесен. И есента дојде и таа ми пројде, те чекам, бебе, скупа, црна. Иста како БМВ, целата, усни му рекет. А јас вечерва весела како кретен. Поваќам и ми носиш леген. Значи, половина текст ви го објаснив, е па сега вториот. Ајде. Пошто немам телефон, вака ќе си правам бит. Ој, mamacita, подај ми направи една ризла. Ој, mamacita, лево, десно, ти ста чика. А? А мене ќе ми биде за рапер, можда, некад и некогаш. Така да, ако сакате да го имате девојчето, треба да се потрудите да го имате, пошто ако сте добличен до неа, знам дека ќе биде жешко. А зошто викам дека е брза ко Ламборџини, пошто може брзо да ме извози. Да. Ете, ви објаснив колку толку за текстот на Жолта ко Ламбо. Песната е ужас, само текстот ми се свиѓа. Иначе песната е ужас. Така да, еве уште еднаш ќе ја кажам. Ама ова ќе биде споро. Жолта ко Ламбо, мириса на манго. Јас сум кретен, по неа сум бесен. И есента дојде и таа ми пројде. Те чекам, бебе, скупа, црна, иста како БМВ. Целата усни во рекет. А јас вечерва весела како кретен, повраќам и ми носиш леген. Ој, mamacita, подај ми направи една ризла. Ој, mamacita, лево, десно, ти си таа чика. Збореа за тебе, а јас те сакав. Колку сам убава песна сум напишал, еј. Ми се свиѓа текстот. Така да, тоа е. Едноставен сум, брат. Едноставен сум, брат, тоа е. Леле, таа песна Жолта ко Ламбо, леле. Треба да најдем студио, некој да ми ја уснима. А, ќе најдеме. Леле, кај сум го ставил тоа? Ако сакате story time како ја напишав Жолта ко Ламбо, 10 лајкови, ете. Да. А чекај. Слаша волет може, од кога тренат нозе. Што би можел друго, на пример? Касио на рака. Касио на рака, е, е, е. Времето е пари, нека ми беше, бе. Е, сите текстови што сум ги пишал, кој знае кај сум ги џитнал. Само знам дека идеше нешто, Касио врти на рака, ако, е, сега ми текна. Касио врти на рака, е, ако идеш ти со мене, немој да ми викаш не. Имам добар кеш, можам да ти дам баш се, ако идеш ти со мене, немој да ми викаш не. Времето е пари, ако немаш добра фора, немаш зошто да се жалиш. Те газам, те газам и пазам, и од тебе барам. Леле, колку комплицирани текстови имам. Ја не сум нормален. Ја, ако фатам да зборувам за моите текстови што сум ги пишал, има да се раздени додека пишувам јас. Ама тоа е, не е до мене, брат, јеби га. Каде и да паднам, јас се враќам гаобист, е. Растени од мали, растени без пари, само еден тим, е. Добре, ете, битно ви кажав како настана текстот и што значи текст, не, насловот на видео ќе биде што значи текстот во песната Жолта коламба. Ако ви се допадна ова видео, сигурно искулиравте во ова видео. Не, не, не. Во видео не сте уживале 100%. Да. Пошто ако ви се допадна видео, ставате лајк, ако не ви се допадна, ставате дислајк, unsubscribe, правите што сакате. Да. А ние се гледаме со следно видео сабајле, а до следно видео. Peace. Бро. Овие сијалици треба да ги изгасам по светлото. Да. Ух, тоа жолто ламбо е, жолто ламбо, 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 мое злато. Ај, утре ќе правам нешто, да. Поврзано со песни. Ај, ја идам сега да спијам. Чао.